На состанокот, организиран како дел од соработката со Здружението Добре дојде Македонија, в.д. градоначалникот на Струмица Костадин Костадинов ги презентирал културно-уметничките богатства на регионот со цел запознавање на убавините на Македонија. На оваа средба разговаравме за манастирските комплекси во Водоча и во Велјуса, кој што претставува еден од најстарите манастирски комплекси во Република Македонија, кој што датира во 11-тиот век. Секако ги спомнавме и римските бањи во Банско. Не ја пропуштив оваа можност да ги запознаам гостите и она што значи интернационални културни фестивали или настани кои што ги имаме во општина Струмица, кои што покрај својот културен карактер нудат и туристички можности за туристички посети на нашите сограѓани, секако и граѓаните од соседните земји во нашата држава. Спомнавме за фестивалот на камерен театар Ристо Шишков, спомнавме за фестивалот на краткометражни филмови Астерфест. Нормално, најглавен, најмногу акцент ставивме на Струмичкиот карневал, кој што претставува еден од топ 20 улични фестивали на светско ниво. Тој посочи дека очекува Струмица да стане приоритетна во туристичките тури на агенциите за гостите од Кина, од Србија и од Јапонија. Почесниот претседател на Здружението Добре дојде на Македонија, амбасадорот на Република Србија во Македонија Душанка Дивјак Томиќ посочи дека го промовираат пријателството. Naš zadatak i želja je kroz ovu organizaciju. Наша задача и желба е да го промовираме пријателството меѓу народите, меѓу државите, меѓу локалните заедници. Денес имаме голема прилика да ги запознаеме туристичките потенцијали на Струмица. Сакаме да се приближиме сѐ повеќе и во иднина тоа да го искористиме за развој на пријателските врски. Što više i da to iskoristimo u budućnosti za razvijanje prijateljskih i korisnih veza između naših država. Делегацијата на странските амбасади ги посети локалитетите кои важат за белег на Струмица и околината, како можност за привлекување голем број туристи.